Ne znam da li imate primetero. Jaz da. Све на планетава шо правиме, го правиме од егоистички побуди. Значи, буквално, немат нешто. Пример, ке, шо знам, ево, да речиме, некој другар ти речи, ле, брат, како ми се пред кеф, некоја манекенка. Зошто, бе, брат, манекенка? Ле, брат, уба е, јака е, брат. Ами има ти други шо се уба, јаки се, ама не се манекенки. А море, брат, слаба е, разбираш, тенка, висока? Не. Значи, то шо ти прави кеф е шо та цело време е популярна, разбираш, на телевизија, по вестници, ја пишат, секој ја посакуват. И да ја имаш ти манекенкава, значи, како е, ко од прилика, жирафа да имаш опрано во Африка, ја имаш препарирано, така, тенка, висока, и ти сеид во ходников. Трофеј, разбираш, ја го ти викат, моја си. А фактички, кој ќе ја видиш ти манекенкава, тоа не е ништо посебно, разбираш, дома ти се мотат, кој ќе ја видиш шојајт прво, ич не е секси. Една лажичка посен јогурт денеска, полојна орев, алги и бракула. Одјори, ти ребро имаш видено? Бракула. Значи, све, буквално све правиме од егоистички побуди, разбира? Ти ако сакаш, ево, слаба женска, оди Етиопија, бате. Не да имаш избор, бо, колку сакаш. Дури не мораш да частиш ни вечера да се мачиш, знаеш, со геврек ќе поминиш. И народен херој ќе си. Ја спаси момичето се преаде. Катастрофа. Значи, све правиме од егоистични побуди. Дури ми се чини дека на светов луѓе, она, мислят дека постоит рај и пекол само од его побуди, знаеш? Знаеш, јас морам да бидам бесмртен. За кого се труда молку? Да, јас вервам во космосот, вервам дека постоит рај и то постоит само за да одат таму најдобрите. И јас сум еден од нив. Можда не прв, ама во првите тројца, да. Ама имат време, а другиве со врски се влезени во рајот, да. Като се... Пекол дури мислит дека постоит само за да имат кај да се сместат сите шо ги мразит типов. Знаеш, она од типот, море селјак отепам, тој ќе ми кажвит кај да се паркирам да сум плател, ти море знаеш кој сум јас, знаеш кој сум, селјак отепам, извини, сам си праиш да гориш во пеколот, хелоу. Знаеш, луѓе си верват во такви работи, зашто приказкава мора да имат хепи ендинг. Јас за кого сум најдобар на целиот свет? Знаеш, од прилика, глупо е, например, да речиш, ево, да речиме класична Волт Дизни приказна. Трноруќка беше заспана во својот замок. Порасна трње, дојде еден ден принцот на бел коњ, трчаше, гдак. Ко се спука во тој каменот тука, се лупна со глата и цркна тука. Значи, немат хепи ендинг. Разбираш? Бадијала принцезава е препоне и преуба на цел свет. Кој ќе ја спаси, цвајеш? Јас, например, сум голем егоист. Озбилно. Значи, ево, секој месец човече пишам материјали, нешто, кревам револуцији, за да се поднаполни салава да ми речат луѓе во браво. Браво, Никола. Да, фала. Молим те, речи ми го пак. Да, фала. Фала. Јас не знам шо е со другиве луѓе, човече. Јас, например, така си викам. Станвам од сабајле, пред забид измијам. Браво, Никола. Значи, човече, топси. Си се јачам, бе, шо сам ако не си речиш, кој ќе ти речи. Ова се јачанава надвор? Сите егоисти, човече! Никој не сакат браво да ти речи најак си.